Собраќаните знаци и песокот на патот не ги спречуваат автомобилите и камионите да минуваат по втората делница од патот Штип Кочани што се уште е во изградба. Меѓу селата Крупиште и Бања без проблеми се движат камиони и автомобили, иако на патот има и работници и градежна механизација. Патот е затворен за сообраќај и не е официјално пуштен во употреба, што значи нема ни сигнализација, ни банкини, па секој по собствени правила се приклучува каде ќе стигне. Жителите од околните села обично ги користат обиколните патишта. Не се толку движно, гледам возилите се движат камиони од Крупиште. Мора да се знаводиме, мора да гледаме како ги скршиме, возилата ги скршиме по овие патови. Немаме каде да одиме, не мора да одиме, имаме обврски што мораме да ги завршуваме. Ние сме со сточарска дејност, нашата работа не чека, проблем. Ова не е единствениот пат во државата каде некој од возачите не води сметка за безбедноста. Пет месеци автомобили се движат и по мостот кај селото Долни Балван, иако еден од столбовите попушти за време на поплавите во декември лани. И пред него има и сообраќајни знаци, и физичка препрека од песок, но тоа изгледа не му пречи никому.